Судијката Татјана Михајлова повторно го одложи рочиштето за случајот шамари во Обштина Центар, овој пат за 3 мај. Петок онде изеде едно 5 шамари пред камери. Причина се неисполнети процесни постапки поради кои не може да се одржи рочиште. Михајлова рече дека предметот ќе биде пратен во апелациониот суд. Обвинетите екс-премиерот Никола Груевски, поранешниот министер Милена Киевски, пратеничката Даниела Рангелова и уште 11 други не се појавија во судската сала. Присутни беа само адвокатите, како и обвинителките од специјалното јавно обвинителство, Катица Јанева и Фатиме Фетај. Фетај побара од судот како што експресно ја доставиле снимката од рочиштето на 22 февруари до Советот на јавни обвинители за само една недела, така и на нив да им биде доставена снимката од 16 декември, за да може кривично да ја гони судијката Михајлова за сторен интелектуален фалсификат. Специјалната јавно обвинителка Катица Јанева не одговори конкретно на дописот на Советот на јавни обвинители во кој се бара назначување на нови обвинители за овој случај. Најважно е да ние почнеме да расправаваме за нашите предмети пред судот. Година и пол и повеќе, нашето обвинителство еден збор нема ставено на записник во кривичниот суд. Ни еден збор, во ни еден предмет. Адвокатот на Никола Груевски, Никола Додевски, истакна дека никој од обвинетите не бил присутен затоа што не били исполнети условите за одржување на рочиштето, односно дека не било постапено по одлуката на Советот на јавни обвинители за смена на Фетај од случајот. Инаку вчера, председателот на Советот на јавни обвинители Петар Аневски бараше од СЕО да биде назначен нов обвинител за случајот против екс-премиерот Груевски. Јавните обвинителки Катица Јанева и Фатиме Фетај го прекршиле етичкиот кодекс на јавните обвинители на Република Македонија. Исто така, дадовме препорака до јавниот обвинител со заклучок дека ќе треба да разгледа можноста од определување на друг јавен обвинител за застапување на тој предмет. Знаете, се работи за онај предмет каде е обвинет поранешниот премиер со други лица. За рочиштето на 3 мај судиката Михајлова наведе дека треба да бидат повикани сите осомничени, како и градоначалникот на општина Центар Андреј Жерновски, председавачот на Советот на општината Мирослав Шипович, директорот на Паркинзи Центар Саша Богданович, но и други 19 сведоци. Инаку за во понеделник во кривичниот суд е закажано рочиштето за случајот Тврдина 2, во кој поранешниот началник на Петата управа Горан Груевски и уште 6 лица се товарат за уништување на документацијата за системите за прислушување.